За 500 крвни единици е зголемен бројот на собрани крвни единици во Центарот за трансфузиологија во Штип за 2025. Од вкупно 5517 крвни единици, повеќе од половината, 2700, се собрани во просториите на Центарот. Од 2025 година Центарот за трансфузиона медицина Штип бележи позитивен тренд во поглед на крводарителството, со вкупно земени 5517 крвни единици. Оваа бројка е за 500 дарители поголема од 2024 година, за што навистина сме горди. Важно е, велат од Центарот, дека интересот за дарување на крв е зголемен помеѓу средношколската младина. Имавме успешни крводарителски акции во сите средни школи, со вкупно 326 крвни единици дарувани токму од младите крводарители. И покрај зголемената потреба за крвни единици во Клиничка болница Штип, Центарот излегува во пресрет со доволни потребни количини на крв. За потребите на Клиничка болница Штип се издадени околу 2500 единици на еритроцитен концентрат и таа бројка е поголема од изминатата година. Значи, се зголемуваат потребите на Клиничка болница Штип за крв и крвни компоненти, ние ги задоволуваме. Која крвна единица е најбарана за лекарските интервенции и оперативни зафати? Како најчеста крвна единица на ова подрачје, на ова поднебје е А позитив, така да и потребите за оваа крвна група секако се најголеми. Позитивната статистика од минатата влева оптимизам дека и оваа година ќе биде успешна, велат од Штипскиот центар за трансфузиологија. И се надеваме дека и 2026 година не само што ќе ги задоволиме потребите за сите пациенти, туку и ќе ја зголемиме и бројката на дарувани крвни единици. И кај првократните крводарители, меѓутоа и за жените крводарители, кои сепак во последните години се застапени во многу помал процент за разлика од мажите крводарители.